Овој викенд беше воспоставен и долгиот полициски час како превенција од заштита и ширење на вирусот ковид-19. Беше забрането движењето на населението од 16 часот во петок до 5 часот наутро во понеделник. Сепак некои велешани не го почитувале полицискиот час. Вкупната бројка на лица кои не го почитувале полицискиот час за деновите петок, сабота и недела во Велес е 17. Според извештајот доставен од СВР Велес, во петок 27 лица биле во самоизолација. Во сабота бројот е зголемен за 10 лица и изнесува 37, додека во недела бројот на лица во самоизолација во Велес бил 46. Додека пак состојбата на ниво на цела држава е следнава. Според статистиката на МВР, вкупно 172 лица не ја почитувале забраната за движење во полицискиот час. Од нив 134 се приведени, а на останатите им се земени податоци и ќе им следат соодветни мерки. Најголемиот дел се од подрачјето на СВР Скопје и се лица на возраст од 18 до 67 години. Според статистичките податоци, 253 лица потпишале изјави за самоизолација. Од страна на полициските службеници извршени се контроли кај лица во изолација и самоизолација и не се евидентирани лица кои не ја почитувале мерката.